Ние ќе продолжиме да одржуваме протести се до оној момент додека не бидат пронајдени и изведени пред лицето на правдата сторителите на сите напади кои што се случија на ЛГБТ заедницата во Република Македонија. Нашиот фокус денес е повторно на јавното обвинителство, бидејќи од страна на полицијата добивме информации дека Министерството за внатрешни работи и за нападот од 22.6.2013 година и за овој последен напад што се случи во кафето Дамар, има поднесено извештај до Основното јавно обвинителство. Ја слушнавте изјавата на јавниот обвинител Зврлевски. Тоа за нас е подкрепа на нашите тврдења дека обвинителството не си ја врши својата работа и е подкрепа за индолентниот став кој што го има кога станува збор за нашиот случај. Деновиве разни институции ме убедуваа дека нема селективен пристап кога станува збор за случаите кои се однесуваат на ЛГБТИ заедницата. Јас не верувам во тоа. Не можам да најдам оправдување за тоа дека помина година и пол од последниот напад. Извештај од Министерството за внатрешни работи е поднесено до ова обвинителство. До денес јавниот обвинител не не има известено што планира да преземе по однос на тој случај и на сега последниот кој што се случи во кафулето Дамар. Бевте сведоци на тоа дека меѓународната заедница застана позади нашите барања. Се уште нема осуда на нападот, ниту од премиерот, ниту од министерката за внатрешни работи. Ние сме во постојана комуникација со Министерството за внатрешни работи, бевме два пати повикани жртвите да дадат свој исказ и евентуално да препознаат одредени лица. Меѓутоа бевме повикани и во СВР, од каде што ги добив информациите дека веќе се поднесени два извештаи за нај, да речам, сериозните напади врз ЛГБТ заедницата.